Вчера добивме известување од претседателката на Советот дека ќе ги запази законските рокови за распишување на референдум. Тој законски рок предвидува 60 дена. Значи, може да распише, да се свика седница денес, утре и на 59-тиот ден. Ние сакаме во најбрз можен период да биде свикана седницата и да ги фатиме датумите 9 јули или 16, за да има што побрзо референдум, да не дојде, тука ни е Казандол, да не дојде до отпочнување со работа на тој рудник. Че ова е револт на граѓаните на Валандово заради неслушување на нашата иницијатива. Ние сакаме да имаме референдум како во сите општини, да бидеме нормална општина, значи да се чуе глас на народот. И се додека не се чуе глас на народот, ние ќе продолжиме со овие блокади. Јас живеам, тука има населено место, 2 километра надморска висина нема. А јас мој гордо го поминавам мојот живот. Меѓутоа, синот, внуците, за сите ќе биде тоа многу, многу, многу тешко. Едно време, да се вратим пред 20, 30 години, Валандовска општина, знаеш како ја познаваа? Калифорнија. А што ќе личи сега? Пустелија ќе биде.